Сериозно се нарушија не само македонските, туку и сите статистики на глобално ниво. Паминатата 2020 година се забележа пат на приближно 40% на ново дијагностицирани од рак на светско ниво. Тоа значи дека голем е бројот на недијагностицирани пациенти кои би можеле да развијат болест во касен стадиум. Свесни сме дека здравствените системи се под голем притисок поради пандемијата и дека глобалната криза се уште не е завршена. Но податоците ни покажуваат дека треба активно да превземеме акција, решавање на прашањата во однос на третманот и раната диагностика, ако сакаме да ја менуваме статистиката за смртноста од рак. Ние во борка. Подготвени сме и ги поддржуваме институциите во напорите да им помогнат на пациентите со рак, а посебен акцент на продолжување на скрининг програмите за рано откривање, бидејќи кај ракот на дојка, раната диагноза спасува живот и е клучен фактор во успешно лекување. Да се обезбеди континуитет во доделување на таблетарни терапии, особено кај пациентите кои живеат во другите градови и да се децентрализираат некои од онколошките прегледи од Скопје во Битола, Тетово и Штип. Да се обезбеди напречно следење на болеста, што подразбира навремени и достапни диагностички процедури и да се избегне долгото чекање на термини.